Добро вечер. Од една страна тврдења дека е спречен обид за државен удар. Од друга страна дека со диктаторски методи е погазена демократијата и суспендиран уставот и законите. Кој што спаси, а што погази во понеделникот во и пред собранието е темата на вечерашната 24 анализа. А мој гостин е пратеникот и директор на Центарот за комуникации на ВМРО ДПМН, Илија Димовски. Добро вечер и добре дојдовте на 24. Добро вечер, благодарам за поканата. Одговорот на овие две дилеми кој би бил? Комплексни се тие две дилеми. Мислам дека многу јасна е состојбата. Нема дилеми околу работите кои што се случија, благодарение на медиумите, благодарение на камерите, граѓаните можеа да видат што се случува. Нас ни се случи за прв пат во овие 20 години и веројатно за прв пат во последните 60 години во цела Европа, на очиглед на јавноста да биде нападнат председател на собрание. Нашата меморија не говори за таков настан ниту во Македонија, ниту во било која друга држава. Председател на собрание, за граѓаните подобро да сватат, значи втор човек на државата, кој што во случајна спреченост на председателот ги превзема комплет ингеренциите на председател на држава, што значи ги има комплетните негови овластувања, меѓу кои е во тој случај би били врховен командант на вооружените сили на Република Македонија. Што е поразлично од 2003-та, кога на председател на собрание му беше одземена исто така картичката? Знаете, едно е да направите начин како да го изразите вашиот револт. Друго е како да ја успорите или да ја пренасочите расправата. Трето е да нападнете физички председател. Вие на снимките може да видите дека најмалку двајца пратеници директно физички го напаѓаат председателот на собранието, а да не зборам за целиот оној остаток од фолклорот околу председателот во смисла на кршење, во смисла на кинење на кабли, во смисла на фрлање со чаши, во смисла на обид да се избутка, во смисла на сите оние закани кои што ги чувме по неговиот интегритет од страна на колегите пратеници. Мислам дека нема ниту еден аргумент кој што може да легитимизира напад врз председател на собрание, негово отстранување и завземање на позицијата председател на собрание. Тоа е кој се обиде да ја заземе? Значи практично верувам дека ако говорите за она седнување на столчето, тоа се случи откако председателот на собранието беше евакуиран, што значи во тој момент знаете што значи евакуација на председател. Евакуација на председател во нормална држава значи дека државата не функционира. Тоа значи дека секој може да влезе каде сака и да направи хаос, физички да се пресмета и да избрка. Тоа значи дека во Министерството за внатрешни работи може Боби Христов да влезе и да избрка министерката и да превземе команда. Тоа значи дека било кој обичен човек може да влезе во катастар и да издаде каков документ сака. Тоа значи дека секој може да влезе на приватна собственост кај вас дома и да ви го заземе местото. Зошто не беа отстранети тие пратеници? Беа отстранети. Туку беше отстранета цела пратеничка група, што е пример што исто така не е забележен никаде. Беа отстранети, значи јас ќе повторам, нема аргумент кој што може да легитимизира напад врз председател и завземање на неговото место. И потенцирал дека неговото место не го завзема само Горан Минчев, туку на крај го зазема и господјата Шекеринска, која што да не давам описни форми, но надворот... Добро, седеше на маса. Седеше на маса на местото каде што председателот председава. Апсолутно е се во согласно со закон, не само во согласно со деловник. Деловникот во членот 93 му дава ингеренции на председателот да побара асистенција од обезбедувањето, да се воведе ред во работата на собранието и Законот за собрание, член 43, би потенцирал. Законот за собрание е донесен со консензус од сите политички партии, последен подолг процес на преговори и последен подолг процес на скенирање на искуствата од англискиот парламент во поддршка со Вестминстер фондацијата. Тој член 43 исто така на председателот од Законот за собрание му дава ингеренции да секој оној пратеник кој што ќе попречува во работата да може да биде отстранет по негово барање. Над собраниското обезбедување, но и можност да повика дополнително. Имаше повикано дополнително обезбедување? Немам детали околу тоа, ќе морате на друго место да Силвана прашате. Бунева рече дека имала. Во
очигледно беше дека имаше дополнително Зошто обезбедување. тогаш Велјановски во да се тие... докажам, ако ми дозволите, очигледно беше дека имаше дополнително обезбедување во смисла на луѓе кои што ние не сме ги виделе досега, но во која единица се тие луѓе и врз основа на и дали биле дополнително или биле предвидено обезбедување со оглед на тоа што надвор се случуваат два паралелни протести на граѓани, тоа ќе мора деталите со органите за безбедност, кои што се надлежни да носат проценка за обемот, големината, бројот, тактиката, начинот за спроведување на основните функции. Органите за безбедност не можат да влезат во собранието ако тоа од нив не го побара председателот Велјановски. Председателот Велјановски тоа не го потврдува. Првата и единствена информација дека е побарано дополнително обезбедување. Врз основа на законот и врз основа на деловникот побарано. Јас не знам како не сте чули информацијата, но таа беше јавна информација. Станува збор за побарана интервенција. Впрочем и тие што бевме внатре знаеме дека председателот прв влезе во собранието и кажа да се отстранат луѓето кои што ја имаа завземано, практично го имаа завземено собранието, функционалноста на собранието. Ги споменавте и деловникот и законот, членот 93 вели дека председателот на собранието го отстранува пратеникот од седницата, а ако не може да го одржи редот на седницата, ќе одреди краток прекид. Добро. Тоа не се случи. Зошто? Наместо тоа седницата продолжи. Толку ли беше итно да се донесе деловникот во тој ден, бидејќи после оној маневар постоеше можност расправа да има во следните 3-4 дена. Ве молам, јас не би дозволил дезавуирање на фактите и не согледување на реалната состојба. Председателот на собранието не можеше да даде краток прекин од неговата канцеларија или од некое друго безбедно место. Председателот на собранието, повторувам, беше нападнат. Замислете што би се случило ако во Америка некој го нападне председателот на Сенатот и подпредседател на Америка Џон Бајден. Замислете што би му се случило на тој човек ако се осмели да го нападне подпредседателот на Америка. Ве молам, председателот влезе прв во собранието и ја издаде наредбата да биде воведен ред за да може собранието да функционира. Ве молам, има уште една поголема и позначајна работа. Собранието со устав има надлежност да носи одлуки во различен тип закон, буџет, декларации, резолуции и други акти. И тоа е уставно загарантирано право на собранието во име на народот, во име на граѓаните да носи одлуки. Кога тоа собранието нема да може да го прави, како што беше ситуација во понеделникот, тоа значи дека собрание не постои. Тоа значи дека уставот е прекршен, на собранието му е земена моќта да одлучува, тоа значи дека во Република Македонија нема устав, нема систем и нема функционалност на државата. А ако има некој што може да дозволи таков хаос, газење на устав и немање на институции, не верувам дека ќе го најдете помеѓу разумните граѓани. Со што беше газен уставот од страна на опозицијата? Практично и тој ден и претходно пред вие да го направите оној маневар кој што досега не е објаснет со ниту една деловничка одредба. Не ве разбирам, заради тоа што ви кажав дека активноста на обезбедувањето е во согласност со член 43 од Законот за собрание и во согласност со член 93 од деловникот за работа на собранието. Ако имате дилема околу деловникот, ви потенцирав дека Законот за собрание е донесен консензуално од страна на сите политички партии. Тука е предвидена можноста председателот да побара дополнителна интервенција. Но, ви кажав, граѓаните на Република Македонија своето право да одлучуваат го легитимираат на избори и го даваат на избрани представници во собранието, кои што не се 1, 2, 3, 5, туку се 123 во конкретниот момент. Во моментот кога собранието е завземено, основната функционална клетка, местото од каде што се председава, е оневозможено, искршено, се напикани ливчиња и спајалици во местото каде што председателот треба да ја стави својата картичка. Добро, имавме ситуација 2003-та кога картичката на председателот беше земена. Значи правото на председателот на собрание да ја води седницата исто така било тогаш скратено, меѓутоа никој не донесе полиција да ги тепа пратениците на ВМРО. Но да правите споредба на вадење на картица со физичка пресметка со председателот на собрание,
мислам дека е прехрабро. Заради тоа што Не, јас ве прашувам вас јас ви давам одговор. Јас ви давам одговор. Физички напад врз втор човек на држава во најмала рака е кривично дело. Во најмала рака е кривично дело. Тие луѓе кои што се дрзнаа физички да нападнат претседателот, според мене лично треба да одговараат во согласност со кривичниот законник на Република Македонија. Да не зборуваме за символиката, за завземањето на позицијата, за завземањето на институцијата, за кршењето, за фрлањето со вода по компјутери. Замислете, во еден момент една пратеничка од СДСМ, господјата Савова, го зема уставот од масата на пред претседателот и го фрли на земја. Тоа има фактичка смисла, но има и преносно значење. Тоа е недозволиво што се случи во понеделникот во Република Македонија. Тоа беше еклатантен обид за превземање на институцијата Собрание на Република Македонија по насилен пат. Не би сакал да ја претвориме емисијата во своевидна судница за тоа чиј потек каков бил фрлањето на уставите и на уставот или фрлањето. Тоа го видоа граѓаните, впрочем. Имаше многу непримерни потези и од страна на опозицијата, меѓутоа дали има пример и дали употребата на таква сила против опозицијата е според вас примерна? Видете вака. Прво мораме да направиме разлика во действувањето на пратениците. Ние во последните месец дена како пратеници од владеачкото мнозинство, без разлика дали сме мажи или жени, дали сме од ДУИ или од ВМРО, дали сме од Скопје или надвор од Македонија, бевме изложени на сериозни провокации, бевме под закана постојано, нешто се гледаше на закани, буквални закани за физички пресметки, за крв, за внуци, правнуци, значи во најдиректна и во најконкретна смисла. Знам кај живееш, ќе ти ја скршам главата, внуците твои ќе плаќаат. Значи, бевме изложени на такви закани. Бевме изложени на навреди, на омаловажувања и бевме неколку пати изложени на обиди за физичка пресметка со нас. Морам да потенцирам. Ни едно од овие тврдења не сте ги пријавиле, не слушнавме дека сте. Зашто вие не го видовте Драгиша Милетич кога се обиде да се пресмета со мене? Не ја видовте Благородна Дулиќ дека беше нападната? Не видовте дека Јани Макредули се закани на Благородна Дулиќ дека ќе ја тепа? Ве молам. Тоа немаше ли еклатантно, агресивно однесување кое што никогаш не се случило. Нема пример, нема компарација. Нема нешто што може да оправда такво однесување. Не можете вие на возрастна жена на свој 70 и кусур години да се заканувате со тепање. И после тоа ништо да не ви фали, да немате грижа на совест, да не ве боли тоа што спрема вас граѓаните поинаку ќе гледаат. И на крај да кажете дека жалите дека не сте били уште порадикални. Ве молам, ние бевме изложени на таков терор што не би го посакал никој да го доживее. Но, како пратеничка група и на ВМРО ДПМН, и на нашите коалициони партнери, морам да потенцирам. Останавме максимално мирни, останавме максимално разумни и максимално присебни. Немаше од наша страна провокација. Ние мислиме дека всушност првите обиди за пресметки беа насочени кон нас. И мислиме дека всушност една од идеите на опозицијата беше да направи физички пресметки помеѓу пратениците. Мислите, знаете, имате ли докази и дали сето тоа е оправдување за нешто кое што сите го осудуваат? Значи имаме осуда дури од релевантни странски амбасадори на изфрлањето на опозицијата од собраниската дебата. Ве молам, кога зборите опозиција треба да дефинираме опозиција и на СДСМ и нивните коалициски партнери, бидејќи ДПА останува во парламентот. И единствено беа изфрлени тие кои што ја попречуваа работата на собранието. Му ја земаа моќта на собранието да носи одлука. При тоа што имаше пратеници од СДСМ кои што во моментот не беа тука, ништо не им фали. И не беа изфрлени од собранието, господин Христов, беа изфрлени од салата. Они беа практично и терминот изфрлување е погрешен, заради тоа што всушност они беа носени на раце, влечени, тоа снимките јасно го покажа. Иако ги избркавте новинарите за да не го видат. Не, тоа веројатно ќе имате посебно прашање, ќе ми дозволите да дадам моje видување. 2/3 од пратениците кои што во моментот беа во
во салата, практично доброволно излегува. Да не ги споменувам по име, не сакам никога да го доведам во ситуација да биде помал или поголем јунак на едната или на другата страна, но можете да го видите. Тие 6-7 кои што останаа последни, а за жал поголемиот дел од најхрабрите беа токму жените од Социјалдемократскиот сојуз, тие беа снимките кои што ги видовме на крај на криштата во јавноста. Но, повторно ќе ви кажам, нема аргумент кој што може да легитимизира напад врз председател и нема аргумент кој што може да легитимизира одзимање на соустав за гарантираното право собранието да носи одлуки. Има уште еден момент. Јас бев првиот од претениците на ВМРО-ДПМН кој што се обиде да влезе на своето работно место и да одлучува во согласност со легитимитетот кој што за мене го дале 10.000 гласачи во мојот град или во мојата изборна единица. Јас пола саат физички бев попречен да влезам на моето работно место. Што е тоа ако не е одзимање на правото на тие 10.000 граѓани, односно на тие 70 пратеници по 10.000 граѓани, кои што го дале својот глас за пратениците за да одлучуваат во нивно име. Ние бевме сведоци на еклатантен обид за превземање на собранието, еклатантен обид за одземање на моќта на собранието да носи одлуки и бевме сведоци на еклатантен напад, не обид, напад врз председател на собранието. Што ако го тргнеме нападот врз председателот на собранието, се друго не е пресилна констатација? Можат ли 30 голораки мажи и жени да го преземат собранието? Видете, ние имаме практично превземање на собранието. Собранието не беше функционално во тие 2-2,5 сати, додека чекавме можеше да се прекине седницата, сите да излезат и да се размислат, да се чека следниот ден, да се создадат какви такви услови, да се седне, да се преговара, да се разговара. Тоа значи дека државата не функционира. Зошто? Заради тоа што утре ќе може било кој кај вас дома да влезе и да ве отстрани. И да ви рече, ај не брзајте со интервенција, оставете до утре. Не знам дали има човек во оваа држава кој што би се согласил за таква опција. Видите, за да постои држава, мора да има... храмот на демократијата, диалогот треба да биде пред силата. Не беше диалог во прашање, Боби. Физичка пресметка беше во прашање. Да дојдеа, да дозволеа да почне седницата, да дадеа процедурални забелешки, да бараа паузи, да бараа забелешки во процедурите, да бараа заседавање на мандатно-деловничката комисија, да бараа толкување на деловник. Тоа е демократија. Не е демократија да удрите председател на собрание, не е демократија да фрлите со вода по компјутери, не е демократија да ги искинете сите кабли во собранието, не е демократија да се пресметувате со своји колеги. Тоа не е демократија. Зошто во таква наелектризирана ситуација не дојде едноставно до прекина седницата, туку се отиде на таа радикална варијанта која што еве очигледно боде очи и за странските дипломати. Да се оспори правото на сите пратеници да учествуваат на пленарна седница е недемократски чин. Ова е цитат од писмената изјава на амбасадорот Волевс. Господине Христов, мене ми беше невозможено правото да присуствувам на седница. Физички, 5 крупни пратеници на СДСМ застанаа пред мене. Јас бев првиот кој што се обиде од пратеничката група на ВМРО и на ДУИ да влезам во салата. Мене ми беше невозможено правото. Мене ми беше забрането да влезам во салата. Заради тоа што ако се обидев нешто да направам, ќе бев физички отстранет. Ми беше попречен патот. За кои демократски методи зборувате вие? Едноставно прекина седницата, да се смират страстите, да се смират тензиите и да се најде друг термин, сето тоа да продолжи. Бидејќи сликите кои што се случија се тешка одлука. Знам дека станува збор за тешка одлука. Знам дека тоа што го видовме не е мило за никој да го гледа. Но во целост ја поддржувам одлуката на председателот Велјановски да не дозволи собранието повеќе да не постои. Заради тоа што, ако тоа беше дозволено, тоа ќе значеше непостоење на уставен поредок, непостоење на институции на систем, непостоење на безбедносни органи, непостоење на гаранција за ниту едно право на човекот во оваа држава. Утре ќе можеше било кој да влезе
кај било кого дома. И ќе можеше по таа логика, која што јас ја разбирам, заради тоа што во својата основа има добра намера, ќе можеше да има комплетно безредие. Дополнително, тоа ќе значеше совривање на страстите на улица, дополнително тоа ќе значеше можеби успешен обид на Црвенковски да стигне до другата маса, до другиот дел од народот кој што протестираше против него. Дополнително тоа значеше дека можеше конфликтот да се прелие на улица, што ќе беше веројатно многу погубно сценарио, кое што за жал очигледно е дека другата страна го посакуваше, отколку ова што ние апсолутно недраго го видовме, но во целост и јас лично и пратеничката група на ВМРО-ДПМН ја поддржува одлуката на претседателот Велјановски. Можете со ваков став утре, задутре, а некогаш веројатно ќе се сретнете во догледно време со колегите од опозицијата да им погледнете во очи? Апсолутно. Таму има многу разумни луѓе. Има доста луѓе кои што во целиот процес од месец дена во собранието дека бевме подложни на закани, на омаловажување, на навреди, стоја на страна. Се срамеа луѓето. Подголтнуваа, не доаѓаа на седници, на комисии. Таму има луѓе кои што едноставно не размислуваат така како што врхушката на СДСМ бара од нив. Има неколку пратеници кои што, за жал, во овие 20 на дена ги видовме дека ни кажува, ние кога им нудевме компромиси, ни велеа дека до крв ќе одат, до крај ќе одат, до војна ќе одат, до борба ќе одат, до внуци и правнуци ќе одат. И верувам дека со тие неколку пратеници многу тешко ќе биде да се погледнеме во очи. Но мислам дека на крај Социјалдемократскиот сојуз ќе успее да најде внатрешна сила, да се соочи самиот со себе, да свати дека насилството не е начин како да се вратат на власт. Само СДСМ треба да се преиспитува? Вие не? Мислам дека во овие случаи одговорноста за предизвикување на тензиите во државата и конфликтите токму во врвот на Социјалдемократскиот сојуз. Не може правото на малцинството да го суспендира, правото на мнозинството беше едно од објаснувањата за се што се случуваше во собранието на претседателот Велјановски, и тонот на вашата дискусија покажува дека го поддржувате тој став. Да. Но може ли правото на мнозинството да го суспендира правото на малцинството? На дебата, на поднесување на амандмани, што се случи во собранието? Јас се согласувам со вас. Зошто го суспендиравте тоа? Не е суспендирано правото. Со кој маневр, со која деловничка одредба ќе го правдате враќањето на буџетот, тој чуден маневр кој што се случи за 24 часа? Прво начално мора да расчистиме една работа. Демократијата не значи анархија. Не значи дека ние сме пратеници и имаме право што сакаме да правиме. Што треба да направиме? Јас сега да ја земам да ја превртам масата, да ја удрам чашата од глава. Да ги тргнеме инцидентите настрана. За оној дел околу амандманите и попречувањето на амандманската расправа. Бидејќи од тука се почна. Граѓаните треба да им биде јасно дека пратениците не се над суштества, не се над луѓе. Ние немаме посебни права. Ние имаме имунитет само за јавно искажан збор, и тоа одговорница во собрание. Ако јас денеска наклеветам некого или навредам на ова место, ќе одговарам исто како секој друг граѓанин на Република. Затоа јас ве прашав зошто за сите тие закани во меѓувреме не сте реагирали институционално. Видете, тие се евидентирани на камера. Јас бев прашан дали ќе поведам постапка против господинот Драгиша Милетич. Кажав дека лично не планирам, но ако институциите и јавното обвинителство процени дека треба да се поведе постапка, нема да се спротивставам. Дали ќе постапи или нема да постапи, не знам. И не ме интересира, искрено да ви кажам. Заради тоа што белата што беше направена во собранието е многу поголема отколку дали била поведена постапка против еден, друг или трет. Но демократијата не значи анархија. Пратениците, што треба сега? Јас да излезам на улица и првиот човек што ќе го видам да му удрам шамар. И да се повикам на тоа дека сега повторно се враќате на делот околу инцидентите. Јас ве прашувам за процедуралните. Значи, опозицијата поднесува 1200 амандмани, дискусијата трае. Во еден момент власта вика, ние не можеме да си дозволиме буџетот да доцни и
одлучува да пресече. Видете, Нели е тоа суспензија на правото на ако ме дозволите, ќе ви одговорам. Повели. Ево така. Значи, легитимно е поднесувањето на голем број на амандмани, никој не го спори. Тоа право. Факт е дека во Македонија досега сме немале пракса да има толкав број на амандмани, но тоа не значи дека не смее да има. Просекот има на поднесени 15.000 и нешто за еден друг Зборам закон. за буџет, што е сосема различна постапка. Да. Ќе ви објаснам и тоа. Во просек поднесени амандмани кога СДСМ е на власт, на буџет е од 50 до 100. Значи, кога ВМРО била опозиција, се поднесувале од 50 до 100 амандмани. Просекот на поднесени амандмани кога ВМРО е на власт е некаде околу 300. Значи, до минатата година просекот на поднесени амандмани на буџетот е 300. Оваа година имавме 1226, ако не се лажам. Што не е спорно. Проблемот е во тоа што бевме изложени на јасни закани дека буџетот нема да се донесе, дека е блокиран, додека не се прифати политичкиот ултиматум од опозицијата. За процедурите. Политичкиот ултиматум од опозицијата може да значи и обид, дајте да седнеме на заедничка маса и да разговараме, па да не бидат 204 милиони, да бидат 100 милиони, тоа не се случи. Ќе го кажем и тоа. За процедурите прво да расчистиме, за да не се создаде впечаток дека бегаме од тоа. Постапката за носење на буџет во Собранието на Република Македонија е сосема различна од постапката за носење на закон. Во што е суштинската разлика? Кога актот, закон, предложен од влада, доаѓа во собрание, при првото свое читање, тој акт станува веќе собраниски акт. Целата понатамошна постапка е во рамките на Собранието на Република Македонија. Што значи владата повеќе не може да го повлекува, односно може да го повлече, но не може да го менува. Не може да интервенира во него. Буџетот е сосема друга постапка. Буџетот доаѓа во својата првична верзија во Собранието. Ние разговараме за амандмани. Но амандманите не одат како составен дел на буџетот, туку одат како составен дел на извештаите поднесени од две тематични комисии. Законодавно-правната и Комисијата за финансирање и буџет. Видете, ако амандман на закон биде прифатен во Собраниска комисија, тој станува составен дел на закон. Ако амандман на буџет биде прифатен на комисија, тој не станува составен дел на буџет. Оди во влада, влада враќа потоа нов текст. Дури и министерот за финансии, кој што е овластен представник на влада или неговиот заменик, да прифати еден амандман во буџетот, ако владата на својата седница, пред да го достави дополнителниот предлог, не го прифати тој амандман, тогаш буџетот ќе се врати во собрание како сосема нов документ. Значи, владата не е обврзана со одлуките донесени на комисиите за да достави дополнителен предлог на буџетот. Во тоа е разликата и во тоа е суштината. Од друга страна, на официјална координација кај председателот на собранието имате заведено, нотирано пред сведоци тврдење на двајцата председатели на комисиите, дека комисиите не може да завршат работата и дека се нефункционални. И трето, деловникот таква категорија не. И трето, имате записник од една комисија подпишан од страна на председателот и записник од друга комисија подпишан од мнозинството на членови на комисијата, кои што се доставени. Член 128 од деловникот, извештаите на комисијата ги подпишува председател. Значи, во никој случај извештај на Комисијата за финансирање и буџет не можел да биде подпишан од мнозинството и како таков да биде прифатен и буџетот да се врати. Не се согласувам со вас, заради тоа што ви кажав дека пишува во деловникот. Ви кажав прво дека практично владата не е обврзана со мислењето на собраниските комисии при доставување на... За владата беа клучни тие извештаи, она да си го, условно да кажем, да си го земе буџетот и да го врати новиот предлог. Ние бевме поставени пред зидот да не се донесе буџет. Тоа ќе значеше немање Нема да биде на можност. Ни прва, ни последна. Да, но има една работа која што може би е добра да ја прокоментираме надвор од темата. Односно, ево темата, но малце понова информација. Знаете дека во јануари владата има право да троши 1/3 секој месец од кварталните трошоци од минатата година.
Тоа значи дека од прилика колку што потрошило во јануар минатата година, ќе имало право да троши во јануар оваа година, без разлика дали има некои други расходи. Не може да троши по нови програми, што е дополнителен проблем за стопанството, но во ред. Сега, во минатиот јануари, ние сме немале за отплата странски долгови. Во овој јануари, сега на почетокот, 8 или 9, имаме една транша за отплата на стар долг, веројатно наследен од времето на Црвенковски, не сум сигурен, не ме држите за збор, од 180 или 183 милиони евра. Тие пари мора да се исплатат. Тука нема играчка. Значи, мора да се исплатат, поради тоа што ако не се исплатат, автоматски државата ќе го изгуби кредит. И дали е тоа доволен мотив да се прекршува и деловникот и устав? Не е прекршен. Кој ги подпише извештај? Најмалку е уставот прекршен. Молам, мнозинството на членови, на крај на криштото, мнозинството на членови ги носат одлуките. Мнозинството на членови ги носат одлуките, меѓутоа деловникот е јас. Мнозинството на членови ги носат одлуките. Што ако, не дај Боже, му се случи нешто физички на председателот на комисија? И си има тоа. Ако му се случи нешто, има заменик, ако му се случи нешто на заменикот, му се... Кој ги носи одлуките во комисиите? Во комисиите... И се утврдува пратеник. Во комисиите одлуките ги носи мнозинството. Ама господине Димовски, вие пред малку рековте, да се ако докажем, на некој му текне да седне на спикерското место, утре може да му текне на некој друг да ми влезе дома мене или вас и да не сноси последици за тоа. Ако на некој му текне еднаш да не го почитува деловникот, може да не го почитува и утре и задут. Не сте во право, јас ви го објаснив тој дел, дека како може да биде нешто легитимно кога не е во согласност со постапката пропишена во деловник? Легитимно е заради тоа што има записник подпишан од страна на председател на комисија законодавно правна, има записник подпишан од мнозинство членови на комисија. Не може да го верификува тој извештај ако претходно не е завршена амандманската расправа. Ова ви е комплетно надвор од деловник, од било што. Ова е неточно тврдење. Ако најдете во деловникот такво место каде што ќе го поддржите ова тврдење, јас ќе ви честитам рака, ќе си поднесам. Значи сите амандмани што ќе поминат на финансирање и буџет треба да поминат после тоа и на законодавна права. Ако најдете такво место во деловникот, јас ќе си поднесам оставка од функцијата пратеник. Ако не, вие нешто. Добро. Значи да се докажам околу ова каде што ме прекинавте, ако дозволите. Значи исплатата на овие пари спрема странство, мислам дека се по еврообврзница, ќе значеше дека државата ќе нема пари да ги регулира своите трошоци внатре во државата. Било да се тоа пензии, социјална помош, поврат на ДДВ, стимулирање на земјоделци и така натака. Тоа ќе значеше дополнително бевме изложени на намалување на кредитниот рейтинг на државата, кој што ќе го имавме во случај ако не донесевме буџет, ќе бевме изложени на намалена активност на стопанството, ќе бевме изложени на намалена потрошувачка, ќе бевме изложени на намалување на приходите на државниот буџет и ќе бевме изложени може не првиот месец веднаш, но вториот месец сигурно на екстремно влошување на економските и социјалните состојби во државата. Државата немаше да може да исплати редовно пензии, немаше да може да исплати редовно социјална помош и апсолутно ќе не можеше да врши нити поврат на ДДВ, нити исплата по побарување од страна на стопанството по основ на капитални расходи. Според вас тоа е доволно аргумент да се крши деловникот и јас не мислам дека преку трупа да се скршен деловникот, мислам дека бар 4 пати 128. Председателот на работното тело го подпишува и извештајот и е одговорен за неговата веродостојност. Нема никаде дека извештај на работно тело може да подпише мнозинството од членови. Без таков извештај владата не можела да го прифати буџетот и повторно да го врати. Тука е кршењето на деловник. Добро, според вашата логика комисија не треба да постоја, треба да има еден човек и да заврши работата. Јас мислам дека комисијата е колективно тело. Меѓутоа комисиите имаат пропишено, комисијата е колективно тело, така? Сите сте кренале. Комисијата е колективно тело. Да. Така. Меѓутоа дали пишува кој го, дали деловникот предвидува кој го потпишува? Колективно тело како ги носи одлуките? Согласен. Така, со мнозинство. Во што е суштината? Суштината е во член 128 став 5. Господине Христов, председателот на таа комисија јавно пред сите координатори на пратенички групи, пред сите подпредседатели, пред министерот за финансии, пред председателот на собрание кажува дека неговата функција, неговата комисија е нефункционална. И
Ве прашувам вас сега. Не, Сте навлегле. Јас не сум тој што сте навлегле во деловникот и ако сте направиле превид. Сте направиле превид. Значи, председателот на таа комисија пред 10 најнадлежни луѓе за собранието и за буџетската постапка тврди дека таа комисија е нефункционална. Што да правиме во тој случај? Меѓутоа, председателот на таа комисија никогаш официјално не ја затворил расправата, никаде официјално не постои записник дека амандманската расправа завршила. Ако функционирањето на собранието може да се одвива функционирањето на собранието врз основа на рекла казала походници пред 10 души, пред 15, пред 20. Не знам што сакате да постигнете. Па не, така ми прозвучи ова дека сакате да го минимизирате фактот дека е неопходно председателот да го потпише тој. Ја ќе може да дадам збор. Да, благодарам. Значи, тоа не е кажано, казала походници, малце поставувањето на прашањето малце е надвор од тоа што го очекував, заради тоа што координација би требало добро да знаете. Ако сте се продлабочили оваа тема, е официјален институт предвиден со Законот за собрание, кој што е изгласан, како што ви кажав на почетокот на оваа емисија, со консензус од страна. Јас не знам која е изјавата, што значило нефункционалност, дали е нефункционалност заради капките или заради што? Значи, основен предуслов за да се разбереме да се докажам. Ако не ми дозволите да се докажам, ќе не можеме да влечеме заклучоци од тоа што е кажано. Значи, координацијата е официјален институт на собранието. Тука се носат заклучоци за работата на собранието. Врз база на тие заклучоци се постапувало многу пати досега. На таа координација е кажано дека таа комисија е рече нефункционална од страна на председателот кој што е пратеник во опозиција. Не е пратеник на ВМРО, туку е пратеник во опозиција. Во тој случај, кога председателот на комисијата од опозиција кажува дека неговата комисија е нефункционална, тогаш е подпишан записникот од страна на мнозинството членови на таа комисија кои што на крај на краиштата ја носат одговорноста за одлуките на комисијата. Врз основа на тоа записниците се легитимни, врз основа на фактот дека на крај на краиштата записниците со ништо не ја обврзуваат владата. Да ги прифати или не ги прифаќа. Не ја обврзуваат владата, меѓутоа го овозможија оној маневар. Основен аргумент ви го кажав кој е. Но ова е дополнително. Ова е дополнително да ви објаснам и вас и на граѓаните дека владата со ништо не е обврзана од таа постапка во комисија. Меѓутоа, клучното е што дали владата без тие записници ќе можеше да го врати во собранието дополнетиот предлог на буџет кој што вие во понеделникот го гласавте. Не. А записниците ги доби владата. Значи, повторно доаѓаме дека записниците, иако се необврзувачки, ја имаа клучната улога за маневарот на владата. Запазено еден од записниците не е подпишен од председателот на комисија. Не знам што сакате да ме прашате, но во буџетската постапка има еден мал милион чекори. Буџетската постапка почнува во март месец. Тука има од програмирање на локално ниво, на централно институции и така. Значи, милион чекори има. Финално е гласањето во собрание по дополнителниот предлог од страна на владата. Во сите тие милион чекори за доаѓање до буџетот треба да се запазуваат процедурите. Добре. И јас сум сигурен дека е запазена процедурата. Значи, во такви околности во кои што председател на комисија ви кажува на официјален состанок, не на рекла казала походници како што велите вие, ви кажува дека неговата комисија е нефункционална, тогаш мнозинството на членови имаат право да го направат тоа. Добро, јас тоа не успеав да го видам во деловникот и вие мислам дека членот 128 е клучот, меѓутоа реков нема ова да го претвориме во судница. Уште еден случај од понеделникот е инцидентот со испрлањето на новинарите. Добро. Беше тоа неопходно за да не го осведочат одстранувањето на пратениците? Вака, ако има некој намера да не се осведочи одстранувањето на пратениците, веројатно на излегување од таа една врата од каде што излегува сите пратеници на СДСМ, ќе беа одземени 3-4 телефони на пратеници од СДСМ кои што го снимаат. Зошто ги одстранија новинарите? Да се докажам, ако ми дозволите. Значи, ако некој имаше намера, ќе морам да го повторам за да имам тек на мислата.
на тие 3/4 пратеници кои што и ние ги видовме и луѓето од обезбедувањето ги видоа, пошто беа фронтално на нив насочени, ќе им беа одземени телефоните. Снимање е видливо, тоа е, нали, мора да го држите пред вас. Значи, ако била таа намера. Јас тргам по предпоставка дека таа намера не била. Она што го слушнавме овие денови, прво морам да изразам жалење за таквиот настан, но она што го слушнавме овие денови е дека галеријата во Собранието на Република Македонија е составен дел од сала број 1. Проценката за безбедносниот аспект, имањето или немањето на луѓе, да биде отклучена или заклучена, да може било кој да влезе во галеријата или да излезе, во конкретниот момент значи дополнителни безбедносни ризици или не. И тоа не е проценка што може да ја донесат политичари. Тоа е проценка која што си ја носат органите задолжени за безбедноста. Заради тоа што не новинарите. Во таа сала, во галеријата може исто така да влезе било кој. Добро, да не, значи, бидејќи мораме да кажеме дека на влезот на галеријата има обезбедување и тој не може да дозволи да влезе било кој. Со што било кој од моите колеги кои што беа на галерија беа безбедносно поризични од вас. Ве видовме на снимката дека погледнавте нагоре, си продолживте да работите. Со што било кој од нив беше Јас не го тврдам тоа, заради тоа што ви кажав, тоа не е одлука која што можат политичари да ја донесат. Заради тоа што станува збор за проценка на безбедносен ризик, не заради новинарите веројатно, туку заради салата, заради просторот, заради можноста за циркулација на луѓе, заради можноста да се одстранат сите опасности кои што би биле предпоставени во една таква безбедносна акција каква што имавме во Собранието на Република Македонија. Го споменавте законот, член 43, овластени службени лица на органите на државната управа не можат без одобрение на председателот на собрание да преземаат мерки спрема пратеници, работниците во службата и спрема било кое друго лице, се новинари. Председателот на собранието, кога ги издавал тие наредби, веројатно требал да знае дека јавноста на седниците е гарантирана со уставот, дека тука отстранувањето на новинарите се врши со двотретинско мнозинство. Кој ќе сноси одговорноста за отстранувањето на новинарите? Ќе има истрага, мислам дека има истрага и истрагата ќе каже каде, на кое ниво, на кој степен и од кои причини е донесена. Нема одговорност кај Велјановски? Не мислам дека има кај Велјановски. Поради тоа што не е негова работа да прави безбедносни проценки. Не е негова работа. Негова работа е да им укаже на службите дека при сите безбедносни проценки треба да го имаат предвид правото на новинарите за јавност. Бар председателот Велјановски важи за еден од најотворените председатели на собранието кои што сме ги виделе во овие 20 години. Ако се сеќавате, претходно имаше председатели на собранието кои што ставаат црвени ленти до каде може пратениците, новинарите да влегуваат во собранието. Имаше председатели на собранието не така одамна кои што забрануваа на било каква седница да присуствуваат новинари во салата. Така да не мислам дека председателот Велјановски е човекот кој што може да биде посочен како некој што има проблем со новинарите, напротив. Не зборам за генерално и дали има проблем, зборам за конкретниот вчет. Значи, ако наредбата е паднала од него, веројатно не му кажал на сите. Уште еднаш да повторам, наредбата врз основа на законот е негова и он го има тоа овластување, изгласано од сите пратеници, од сите политички партии. А како, со колкав обем, колку луѓе ќе прават таква акција и на кој начин, низ која врата ќе влезат, низ која врата ќе излезат, мислите дека тоа треба политичар да го одлучува? Не го одлучува политичар. Тоа е понатаму работа на органите кои што го имаат тој капацитет, тоа искуство и за тоа се обучени и платени. Можно ли е слободата на говорот, правото на јавноста да биде информирана за фактичките настани, како што вели амбасадорот Волерс, да биде оставено на било кој од безбедносните служби, без при тоа да им се укаже на сите последици од отстранувањето на новинари? Јас пак ќе повторам.
самата теза дека биле тргнати новинарите за да јавноста не види што ќе се случи, не држи место. Заради тоа што ако некој имал таква намера, сигурно немало да ги пушти претениците на СДСМ со снимките од телефонот да излезат од салата. Зошто тогаш до денеска во јавноста пробија дел од интерните снимки на собранието, но например оние само за нападот врз Велјановски, но никако и оние за отстранувањето на новинарите. А ги има. Па не мислам дека не пробија, ги гледавме. Оригиналните, не за тие снимања на телефон. Видовме многу снимки, сега јас не знам кои се оригинални, кои не се оригинални, но видовме многу снимки каде што гледаме излегуваат новинари, излегуваат камермани, двајца од новинарите дадоа отпор на таквата постапка, ги видовме тие снимки. Македонија заслужува подобро е еден од коментарите на амбасадорот Волерс. Времето не гази, па би сакал на брзина да ги скоментираме неколку негови констатации како еден од највлијателните и првите кои што јавно излезе. Изфрлањето на новинарите од зградата исто така беше вознемирувачко, бидејќи на тој начин беа спречени од салата. Од зградата. Тоа е можноста независните беа спречени да извршуваат својата витална функција на информирање на јавноста за настаните. Уште една интересна констатација. Овде во Македонија легитимно беа поставени важни прашања околу тоа дали процедурата беше запазена во собранието при усвојувањето на буџетот и конечно на почетокот што го спомнав, Македонија заслужува подобро, нејзините лидери, како оние на власт, така и оние во опозиција, имаат свечена обврска пред своите граѓани да се однесуваат на начин што нема да ја подкопа довербата на јавноста во демократските институции на земјата. Многу сугестивни коментари, оценки и изјави на амбасадор. Јас мислам дека станува збор, прво да рачистиме, станува збор кој што е куќен домашен проблем и треба да си го решиме ние. Апсолутно позитивно ги мерам и ги ценам заложбите на сите представници на амбасадите, односно на странските држави во Република Македонија, но во овој момент треба да се соочиме со фактот дека ние имаме домашен проблем. Дома имаме проблем. Значи, ако имате поранешен председател на држава кој што ја добива највисоката пензија во моментот од државата, кој што во свое време бил врховен командант на униформираните сили на државата, денеска го гледате како се пресметува со униформираните лица, како бутка униформирани лица и како ги прескопнува. Тој не е тој што ги изгазил веројатно, но некој од неговите најблиски, веројатно тие што беа задолжени за неговата безбедност. Не, рече, јас сум првиот, поднесете ми мене пријава, зошто им поднесувате на овие други. Тоа е концептот. Тој знае дека треба да ја заврши својата политичка кариера, но не сака да ја заврши неславно на редовни, нормални, регуларни избори, сака да ја заврши како жртва. Тие провокации од негова страна или она тврдење, го слушам вчера, вели, власта направи пуч и пака нормален човек ако ја размисли реченицата, ќе свати дека реченицата не е логична. Зашто би направила власта пуч? За да ја земе власта? Пуч се прави за да се превземе власт од тие кои што не се на власт. Значи, неговите тврдења се во последно време далеку од рационални и далеку од разумни, а неговите постапки одат до тој степен далеку. И опозиција со голи раце не прави државен удар. Обично тоа се воени структури помогнати од полиција, меѓутоа имавме таква констатација. Голема грешка имате. Доколку Министерството за внатрешни работи не реагираше на време, а преостанува уште не повеќе од 100 метри, ако дојдеа во контакт двете големи маси на народ, без разлика тоа што едната била поголема од другата, ако имаше една жртва, тоа ќе значеше крв на улица. Треба ли, според вас, Црвенковски сега да одговора за сето она што се случуваше надвор од собрание? Јас мислам дека Министерството за внатрешни работи и јавното обвинителство треба да си ги прегледаат сите снимки и секој без разлика на тоа кој е за своите постапки треба да одговара. Но напоменувам, Црвенковски е тој кој што самиот се нуди себе си да заврши како жртва. Она што ние сакаме да му кажеме е дека тој ќе заврши својата политичка кариера на нормални, регуларни и мирни избори. Такви какви што 6 пати ги губи поред, такви ги изгуби и
седмите. Нервозата потекнува од таму што тој знае дека седмите избори со пораз нема да може да ги издржи и да остане председател на неговата политичка партија. Што е следно? Како на избори? Опозицијата рече не излегува на избори, кои што ќе ги организира оваа влада. Не сака да учествува во некаква техничка, меѓутоа тоа е голем товар за периодот кој што следи. Да, апсолутно има предизвици. Ке треба со здрав разум, со смиреност, со рационални решенија да се пристапува. Но ставовите на опозицијата во овој момент не може да се земат како релевантни, заради тоа што, господине Христов, во последните 10 дена имате најмалку 3-4 пати промена на ставовите на опозицијата. Прво тврдеа дека ако не се прочисти избирачкиот список нема да одат на избори, па од кога Државната изборна комисија, која што е раководена од Нивен Кадар, потврди дека се прочистени списоците, тогаш излезе дека... Добро, говориме за последнава оценка, која што последната порака, која што дојде после сиот овој... После сиот овој проблематичен период, ние всушност дојдовме до одговорот кој што ние пред да се случи ова го кажувавме, а тоа е дека не се работи за буџетот. Не се работеше за буџетот, зашто ако се работеше за буџетот, СДСМ имаше такви амандмани какви што бараше на крај. Знаете што се случува? СДСМ имаше амандмани со кои што бараше зголемување на расходите во буџетот заради предвидување на 20 автобуси за Битола, пат за Велес, не знам автобуси за Штип, не знам школа за све, значи 500 милиони евра амандмани од вредност, значи за зголемување на расходи или за алокација од други позиции кои што не можеа да ги издржат тие амандмани. Вие за алокација од една позиција требаше 20 амандмани, а сумата е само колку за еден амандман. А потоа, на крајот процесот, нудат некој предлог за намалување на расходите. Значи не беше во прашање буџетот, во прашање беше еден план за економска, социјална, безбедносна и институционална дестабилизација на Република Македонија. Тоа е начинот на кој што може да се исполнат политичките намери на Црвенковски. А тоа е или да нема избори, или да има избори на кои што тој не би учествувал, се со цел да се представи себе си како жртва. Господинот Црвенковски не е спремен да оди на регуларни, редовни, мирни избори какви што ни следат во месец март, да видиме како стојат партиите и после тоа да продолжиме секој со поддршката која што ја добива од граѓаните. И јас немам толку моќ за психоанализа на карактерот на господинот Црвенковски. Последната порака е на избори само со на избори, одмерување на сили на избори само во трка која што би ја организирала техничка, преодна, широка, било каква влада. Кој е одговорот на тоа? Јас ви реков во овој момент ставот на опозицијата не знам колку може да биде сметан како релевантен. Дадов моја оценка. Би оделе на избори без опозиција? Дадов моја оценка околу нивниот став, но со резерва заради тоа што постапувањето од нивна страна веќе се граничи со желба за предизвикување на политички хаос. Се надевам дека следниот период на празници ќе влијае кај повеќето од нив да се внесе разум и рационалност во постапувањето, да сватат дека не е во прашање залогот на нас како политичари, туку во прашање мирот и стабилноста во државата. И сум сигурен дека ќе изнајдат каков таков простор за некаков диалог има? Не би можел да кажам на неколку дена после настаните, но апсолутно како власт ќе се обидеме да ги најдеме сите рационални патишта Република Македонија да функционира нормално. Македонија не е Либија, како што посакува македонскиот Гадафи Црвенковски, порака од вашиот генерален секретар Кирил Божиновски, на која што генералниот секретар на СДСМ Андреј Петров одговара: сигурен сум дека се чул за Слободан Милошевиќ, но дали се сеќаваш на Николај Чаушеску, кој има исто имено и слични методи на функционирање со твојот шеф? Кон што води сето оваа реторика? Кон смирување сигурно не. Видете, јас пак ќе ви кажам дека ние се наоѓаме многу близу на едни настани кои што беа прилично екстремни, кои што не сме ги виделе досега во Република Македонија. Има многу негативна енергија присутна помеѓу граѓаните, помеѓу политичарите. Мислам дека
Треба период да помине за да се смират страстите, но и треба период да помине за луѓето во опозицијата да сватат дека демократијата значат избори, демократијата значат отчетност, демократијата значат проекти, демократијата значат остварени ветувања, демократијата не значи анархија, демократијата не значи хаос, не значи тепачки на улици, не значи предизвикување на насилство и не значи напад врз претседател и одзимање на моќта на собранието да носи одлуки во име на народот. Значи, почитување на законите од сите страни, Македонија заслужува подобро, а незините лидери имаат обврска тоа да им го овозможат. Во таа порака ја препознавате само опозицијата, гледате барем малку одговорност и обврска и на вашата партија. Ние носиме одговорност по самиот факт дека сме на власт. Носиме одговорност за Република Македонија. Не смееме да дозволиме државата да биде загрозена, уставниот поредок да биде загрозен, социјалниот мир на граѓаните, социјалната стабилност, системот финансиски на државата, економската активност на граѓаните, сето тоа не смее да биде загрозено. Сите постапки кои што како власт или како владеачко мнозинство кои што ги превземавме во последниот месец дена се комплетно во согласно со овие интереси кои што мораме да ги заштитиме. Се надеваме дека опозицијата ќе најде начин својата немоќ и својата неснаодливост да се носи со власта во последните 7 години или во последните 6 изборни циклуси, да ја насочи кон продуктивност, кон рационалност, кон реформи внатре во себе и кон пронаоѓање на начин како да се понуди нешто подобро од тоа што е сега. Ние во конкретниот случај имаме замена на ситуација. Ние имаме обид за превземање на власт на улица, со тепање. А немаме обид за превземање на власт со нова програма, со нови идеи, со нови луѓе со авторитет, со луѓе со кредибилитет. Ние имаме на другата страна политичари кои што се 20 години на сцената, кои што не ги памтиме подобро во моментите кога биле на власт, и луѓе кои што видовме за жал дека се спремни да одат до војна и до крв, како што самите велат. При тоа, последно прашање, само краток одговор. Не вршите законско насилие, како што вели власта, како што вели опозицијата и како што посочува дека било повод и провокација за се што се случи? Не знам на што мислите кога велите термин законско насилие. Непочитување на деловник, устав, ускратување на тоа што го зборевме на почетокот, на право на амандмани, на расправа, на дебат. Никој не ве молам, расправата за буџетот траеше толку многу работни денови собранието на Република Македонија и во комисиите и на пленарната седница како што има во последната година дена никогаш немало. Вие сте долго време новинар, сетете се дали некогаш со толкав интензитет работело собранието. Ние, пратениците од владачкото мнозинство, свесно сме донеле одлука да се повлечеме чекор назад, што вели нашиот народ, да ставиме повеќе простор опозицијата да ги искаже своите ставови. Господин Христов, во мандатот на СДСМ од 2002 до 2006 само 15 амандмани по било кој закон или буџет на ВМРО ДПМ не беа прифатени. Во цели 4 години, ве молам да ја докажам поентата. Во цели 4 години само 15 амандмани. До сега, од кога е ВМРО на власт повторно, над 1100 амандмани на опозицијата по различни закони и буџети се прифатени во собранието. Приказката дека оваа власт е глува и дека не слуша што опозицијата мисли, со бројки паѓа во вода. Тие прифатиле 15 амандмани, ние сме прифатиле 1100 амандмани. Знаете колка е разликата? Во 1000. Тоа не во 3, не во 5. Тоа е сосема друга дебата и веројатно најдобро би се расчистила во едно директно соочување, меѓутоа многу малку имаме можност за тоа. Влеговме во терминот за вестите, меѓутоа сосема накратко. За утре е закажан протест пред вашата централа. Што очекувате? Не знам што да очекувам, но се надувам на разум на повеќето од луѓето кои што се дел од раководството на СДСМ. Знам дека врхушката е спремна на се. Мислам дека сакаат да испровоцират и доаѓањето пред штабот на ВМРО е провокација. Веројатно се надеваа дека тука ќе се соберат луѓе од ВМРО, пак имаат можност да влезат во конфликт, да направат насилство, па да бидат жртви и така натака, и тоа ВМРО нема да го дозволи.
Се надевам, ќе повторам, на разумот на повеќето членови на СДСМ и на дел од раководството на СДСМ, но за жал во овој момент не можам да кажам дека очекувам разум од врхушката на СДС. Јас ви благодарам што Ви благодарам и вас. Почитувани, тоа беше 24 анализа. Ви благодарам за вниманието и довидување.